Кога ќе споменеме класичната музика, верувам дека прво што ви паѓа на ум се композициите на Бах, на Чајковски и на Брамс. Денеска ќе зборуваме за класичната музика, меѓу другото ќе ги споменеме овие композитори, но во една модерна, современа изведба. За доближувањето токму на класичната музика кон публиката со еден модерен призвук е виновна нашата денешна гостинка. И време е да ви ја представам. Добар ден. Добар ден за гледачите на вашата телевизија. Навистина ми е многу драго што сум ви гостинка во вашето интервју. Во најавата ве нареков виновна. Верувам дека нема да ми замерите, тоа беше во една позитивна конотација, но дали се чувствувате виновна за тоа дека класичната музика почна да ја слушаат и луѓе кои што не слушале класична музика и како поточно тоа го доживувате вие? Значи, кога започнав со мојата музичка кариера, навистина забележав дека е мал број на луѓето кои што ја на некој начин ја конзумираат класичната музика и се соочив со еден стереотип дека луѓето вообичаено веруваат дека класичната музика е наменета само за познавачите на истата. Меѓутоа, јас воопшто не се согласувам со тој став и практично сите овие години на моје активно действување како академски музичар-виолинист се насочени во насока да ја доближам класичната музика до најшироката публика. Тоа го праве во неколку фази низ мојата кариера. Значи, најнапред создадов мали камерни состави кои што почнат да интерпретираат класична музика, меѓутоа на невообичаени простори, како трговски центри, плоштади, концерти на отворено, значи секаде каде што има голема популација на вообичаени минувачи или пак на вообичаена, да речам, популација, каде што на некој начин сакавме да наметнеме таа класична музика. Она што како втор дел го направив е кога на класичната музика и додадов некакви современи музички елементи, односно тоа е од времето кога првпат создадов кросовер композиции кои што практично се спои на класични теми од познатите композитори како Јохан Себастијан Бах, како Бетовен, како Моцарт. Меѓутоа, сите тие се направени за со модерни музички елементи како прогресив транс, како техно, така натаму. Значи, тие композиции се наоѓаат на моето CD Апасионато. Така што минатата година, односно во изминатите 3 години, активно работев и на уште еден проект, а тоа е проектот кој што е врзан со доближувањето на класичната музика до најмладата популација, бидејќи многу често се случува некои деца од различни причини низ нивното основно образование никогаш или ретко да посетуваат концерти со класична музика, па токму од тие причини иницирав активности до сите инстанции да иницирам концерти за деца во основните училишта и практично тоа беше акцентот на мојата работа во изминатите 2-3 години.
Брамс или Чајковски или некој од класичарите на нивното време, секако дека биле врв во времето кога твореле, но и после тоа. Дали ова вие што го правите значи дека новото модерно време побара од вас да правите нешто поразлично и поинтересно? Токму така. Значи не само кај нас, туку и во светски рамки, класичната музика практично е создадена, нели, во времето на 17-тиот, 18-тиот век, и тогаш животот на луѓето се одвива во едно поинакво темпо. Луѓето немале можност или да слушаат музика преку телевизија, на интернет, преку своите мобилни телефони, значи технолошки, вкупниот, значи таа светска популација живеела во едно поинакво темпо. А денеска, значи, состојбата сосема поинаква. Значи, нашите најбладни, особено од најмладата возраст, практично се запознаени со компјутерите, можат да гледаат видеа на YouTube, значи, и практично се вкупниот живот е малку подинамичен. Имаме појава на нови музички правци и сето тоа ние не можеме на некој начин да го тргнеме настрана, туку мораме да бидеме свесни дека современиот човек и тоа како живее во едно ново време. Токму за тоа, ако сакаме да ја актуализираме класичната музика, која што нели е направена или создадена многу порано, сметав дека е многу потребно да на класичната музика се додадат новите современи елементи. Практично, во светски рамки, ние имаме голем број на такви музички примери, како Бонд квартетот, како виолинистот Девид Герет, виолинистката Венесе Мей. Значи, тоа е се, на некој начин за мене беше инспирација, дека и ние во македонски рамки мораме да го направим истото. Академски музичар, виолинистка, поточно, дел од македонската филхармонија. Покрај работата таму, решивте да се занимавате и со нешто можеби покреативно како што за ова кое што говориме денеска. На светската сцена, како што споменавте и вие, веќе се има појавени некои музички групи или музичари кои што веќе изведува своите перформанси на овој начин како слично на вас. Кога започнавте, каква беше реакцијата на публиката? Како беше прифатено, како еден новитет сето тоа? Верувате ми дека на почеток беше многу чудно, бидејќи кога ќе се станете да интерпретирате класична музика, негдека на отворен простор, секогаш имавме чувство дека луѓето едноставно им е чудно што се случува, нели? Меѓутоа, до крајот практично на перформансот, кога некој ќе застане, кога ќе се заслуша во тоа нешто го правиме, во нашата музика, имавме чувство дека на некој начин сме го убедиле, слушателот, дека да, тоа е навистина пријатно, тоа е навистина убаво и дека тоа е за мене. Меѓутоа, морам да кажам дека мораше да пројде многу долго време на некој начин ние да се наметнеме како класичари, дека сме и тоа како потребни во музичкиот свет или пак во музичкото уво на еден просечен македонец. И денеска можам, значи, вртејќи се наназад, да кажам дека навистина успеавме барем малку да на некој начин ја доближиме таа класична музика до македонскиот обичен слушател.
Пламенка Трајковска и Мали камерни состави е музичката организација која што настапувате, нели, или вие може да се каже дека сте менеджерот во една смисла или организаторот на сите тие настани, инвенти, концерти кои што ве има. И сега, вие сте музичар и менеджер истовремено, како ви оди од рака ете и двете работи? Значи, Зорица, јас покрај тоа што сум академски музичар-виолинист, јас сум и магистар по економски науки, тоа значи дека, и тоа токму во областта на менеджментот, тоа значи дека на некој начин ги гледам и организацијските аспекти, и музичките аспекти од посебна призма и на некој начин изнаоѓам формула преку која што можеме нашите музички концерти на некој начин да ги донесеме пред публиката. Значи, тие два елементи се клучни за тоа дека ние навистина имаме огромен број на настани во годината. И пред се, значи, настапуваме како една мала музичка организација, која што во себе, во која што работат, може би повеќе од 15, најчесто, значи 15 музичарки, значи претежно сме жени, и тоа претежно се млади музичарки, кои што се најдобри во своите генерации. При тоа се може да се екипираме како мал камерен состав, како гудешки секстет, како гудешки квартет. Често пати настапуваме како гудешко трио, како гудешко дуо. Исто така работам со една пианистка Весна Тасевска, со која што настапуваме како дуо виолина и пијано. И при тоа реализираме различен вид на програми. Значи, дел од програмите се врзани со класичната музика. Значи, изведуваме една музичка програма која што се нарекува бисерна класичната музика. Меѓутоа, изведуваме музички програми кои што се во жанрот на кросоверот, односно, значи, спојот на класичната музика со модерната музика, но еве последните години имаме еден нов репертуар, каде што како гудечки ансамбл изведуваме познати поп нумери и се разбира традиционални македонски песни. Спектарот на композиции, на изведби, на перформанси е широк, како што гледам, се надградувал, предпоставувам, со текот на времето. Е, сега, многу често во големите филмски остварувања се присутни композиции од класичната музика, нели? Колку тоа обичната публика може да го долови на филмовите или не, нели, не знаеме, но вие тоа го потребивте за креирање на еден нов исклучителен концерт, филм и музика. Па, како изгледаше тоа? Значи, класичната музика и тоа како е многу често употребувана во големиот број на популарни филмови, се разбира, таму таа музика се употребува во својство да го подкрепи филмското действие. Меѓутоа, мојата намера со проектот Музика и филм беше токму да ја потенцирам употребата на класичната музика во популярните филмови, и така настана тој концерт, каде што јас извадив сцени од голем број на филмови, како филмот Mission Impossible, значи пиратите од Карибите и голем број на такви слични филмови, каде што направи фаражман за гудечки квартет и матрица, и исто така видео проекција во која што практично сите тие три елементи ги споевме, и нормално со придружена со жива изведба на гудечки квартет. Значи, самиот тој проект го реализиравме во рамките на Велешкото културно лето, и во овој момент сме во преговори да истиот тој проект биде репризиран
во некој од кината широм Македонија, па се надевам дека во текот на следниот месец веќе ќе имаме конкретна информација каде тој проект ќе биде изведен. Вилат културата се гради од мали нозе. Па тука би сакала да проговориме за настапите пред децата. Од идејата, како ја добивте, до нивните реакции, кога ве слушнаа првпат, до нивното запознавање со инструментите и сето она што значи класична музика. Токму така. Значи, во рамките на мојата работа и на мојата намера да ја донесам класичната музика пред широката публика, забележав дека е многу мал бројот на деца кои што присуствуваат на концерти со класична музика. Причините за тоа се различни, може би во известна мера е тоа што родителите немаат време децата да ги однесат на концерт со класична музика, или пак сметаат дека, значи едноставно различни се причините. И токму затоа иницировавме пред се до градот Скопје една иницијатива да реализираме концерти за класична музика во основните училишта на територија на град Скопје. Исто така и до Министерството за култура, значи се обративме да не подржат за концерти кои што се наменети за деца. Така што во 2016 година имавме 4 концерти во 4 основни училишта во Скопје и исто така имавме концерт за деца во Кичево, што за мене представува огромна радост, бидејќи успеавме на некој начин да им ја доближиме класичната музика до децата. Настапивме како гудечки квартет, каде што реализиравме концерт на кој што, на чија што програма имаше дела од Бокерини, од Моцарт, исто така изведовме Хабанерата од Кармен и исто така имаше, да кажам, мултимедијални елементи концертот, значи одеа некакви слики кои што беа врзани со делните композиции на видеобим. И последните композиции ги изведовме во кросовер стил, каде што ги поканивме децата да ни се придружат, да танцуваат заедно со звуците на канкан. Имавме еден мал курс за тоа како се танцува канкан. И верувате дека сите тие концерти навистина помина многу убаво, децата ужива и, што беше најважно, не почувствуваа како блиски. Тие на крајот на концертите сакаат да се сликаат со нас, ги споделуваат концертите, не наоѓаат потоа на Facebook, па имам јас многу пријатели од тие, мали пријатели од тие концерти, така што еве и во 2017 година повторно градот Скопје ни возможи да реализираме уште нови 4 концерти на територија на градот. И исто така, од Министерството за култура добивме еден концерт за деца во Ново село, што ќе го реализираме во текот на оваа година. Кога сме веќе кај децата, би ме прашала, колку они имаа познавања за тоа што е гудечки квартет, за инструментите, за класичната музика? Имаше ли некој од них што имаа познавања веќе или ова им беше прво среќавање воопшто со навлегување во класичната музика? Значи, во сите тие училишта постојат различни видови на деца. Дури во некои од училиштите има деца кои што посетуваат и музичко училиште. Секогаш зависи од и од наставникот по музичко колку на некој начин ги воведува во убавините на музиката или пак во теоријата на музиката. Меѓутоа, тоа што е значено дека тие навистина присуствува на вистински концерт со гудечки квартет, што предходно го нема нели доживеано, така што тие во живо се запознава со виолината, се запознава со тоа како се свири на виолина или пак како изгледа виолончелото во живо, што е тоа гудало, од што е направено. Значи, сите тие елементи на вистина тие за прв пат ги восприема, што мислам дека беше многу корисно за нив. Неретко на вашите музички перформанси има и танцовна музичка двојка. Дали тоа значи дека секогаш се трудите да бидете поинакви од претходниот пат? Да, се разбира дека концертот, без разлика како е концепиран, тој треба да биде интензивен и интересен.
Е сега, кога настапувам како соло виолинистка, значи имам и такви концерти, да речам, за публиката е интересно во некој дел од концертот да има гостување некакво и тоа најчесто го правам со танцова двојка, каде што покрај композициите во кросовер стилот, значи вметнувам и неколку композиции во латино или пак во танго стилот за на некој начин тој концерт да биде многу поатрактивен или пак поинтересен. За среќа имам одлични танцови двојки со кои што успешно соработувам, така што последниот пат имав можност да настапам во Новаци, каде имав значи концерт како соло виолина, и во општината Кривогаштани, каде што како гости имав танцова двојка која што танцуваше латино музика. Освен тоа што досега зборувавме за модерниот призвук на класичната музика, вие направите современ пристап и на македонското музичко наследство. Па каков беше ете тој пример од нашава домашна публика, навикнати сме нели на нашите народни стари песни, меѓутоа вие им дадовте еден модерен призвук. Како тоа публиката го прифати и како им звучеше? Значи јас сум пред се македонски музичар. И македонската фолклорна традиција и тоа како за мене представува исклучителна инспирација. Така што најнапред направив две композиции во тој стил, а последната композиција е композицијата «Ој девојче», која што е промовирав 2015 година по повод нашиот најголем национален празник, 8 септември. Тоа што можам да кажам е дека секогаш кога сме ги интерпретирале македонските традиционални песни, секогаш најдуваме на огромно воодушевување од македонската публика, бидејќи тие си ги знаат песните. Меѓутоа, ова за нив, кога ќе слушнат виолина, кога ќе слушнат современ електроритам, за нив представува едно ново откривање, ново доживување и навистина секогаш кога сме ги интерпретирали, навистина многу убаво, имаме многу убав пријем. Дали тоа значи во едно ве охрабрува уште повеќе македонски песни, нели стари наши и традиционални, да ги изведете на овој ваш начин? Да, се разбира дека секогаш кога имам простор, јас размислувам дека да би можело да се направи уште една нова македонска, еден нов македонски кросовер. Така што во овој момент имам неколку кои што ги работам. Има една «Кажи вас кефтова», е, да речеме, ете, нова композиција на која што имам некакви скици, кои што ги работам, се надевам дека ќе ги завршам последниот период. Ја спомнавме традиционалната македонска музика, ја спомнавме класичната музика. Што друго работите? Значи, тоа што во овој момент го работам е врзано за овој месец февруари. Значи, февруари е месец на љубовта, на емоциите, на нежните чувства. Интензивно работам со една поетеса, Анита Бошкова, со која што направивме спој на мојата музика со незината поезија. На некој начин, на еден настан, меѓусебно се препознавме како две уметници кои што имаат многу блиски или пак многу слични доживувања. Така што веќе снимавме две композиции со незина поезија. Моментално ги миксаме и мислам дека веќе до крајот на февруари месец тие ќе го видат светлото, значи прво ќе го споделиме на YouTube, а потоа ќе правиме една промоција во културно-информативниот центар. И јас мислам дека тоа ќе биде едно ново поле каде што јас малку поинтензивно ќе работам во наредниот период. Целта која што имавте поставено пред себе, да ја доближите класичната музика до широката публика, нели, си врви по својот пат. И она што би ве прашала, што понатаму, која е вашата идна цел?
се разбира дека показатели за, за тоа колку сме успешни е бројот на настани кои што ги имаме во текот на годината, значи 2016 година, имавме вкупно 110 настани. Тоа е значи бројка со која што мислам дека ретко кој може да се пофали. Со тоа што пред се работиме на македонскиот во Македонија, со оглед на тоа дека имаме работни обврски, значи не можеме да планираме меѓународно представување, иако секогаш кога имаме можност, тоа и де факто го работиме. Што би можело понатаму да во која насока да се работи, значи секако 2017 година ќе биде година во која што прецеки ги реализирам проектите кои што се одобрени од град Скопје и од Министерството за култура. Понатаму размислувам за создавање на една концертна агенција која што на некој начин ќе овозможи платформа преку која што сите активни чинители на класичната музика во Република Македонија ќе можат да на некој начин си ги презентираат својата работа и на некој начин да се овозможи да тие на некој начин поуспешно ја презентираат својата работа. Како во Македонија, така и надвор од неа. Се разбира дека тоа е во овој момент како во фаза на некоја визија, меѓутоа се зависи од конкретните прилики, зависи од тоа како ќе наидеме на одобрување од околината, бидејќи во принцип нашето функционирање, односно моето функционирање, секогаш кога ќе бидам искрена инспирација која што доаѓа од околината, тогаш ја ставам во погон на некој начин и ја реализирам како проект. Оно што би сакала дополнително или повеќе да се случува е да оно што го создадовме како оркестар од Дана Радоста да добие поголем број на настани. Ние минатата година имавме 3 настани, меѓутоа еве оваа година доколку би имале 6 би биле многу посреќни на некој начин. Целите се поставени и мене ми останува само да ви посакам многу успех понатака. Ви благодарам за поканата, ми беше драго да ви бидам гостинка во вашето интервју. Задоволството е обострано. Ви благодарам.